Кажи ми, вака од тетовирање нешто, може некоја болест да се фати? Па може, ама не е така лесно како што си го замислуваат луѓето. За да се фати сериозна болест е Треба со прљави игли, треба со да го тетовирам овој што има хепатит С, па после со тоа, да, или он да ми прснал крвови, па да зашљакаме со крвта, па на овој да му го пренесам. Значи не е така лесно. Значи бара голема педантност. Па бара, да, прилично голема педантност, ама не е како што си го прават луѓето дека е. Значи ние сме сигурно попедантни него овие што се колегиве наши у медицински установи, у здравствениве, така да. Предпочиташ секој клиент со нова игла, нормално. Па тоа не, скоро и немаш опција со иглите. Да, не можеш пошто да штедиш на игли. Па не е за штедење работа, него луѓето не капираат, они прашуваат, ама од муабет пред нив им ја отвараш вака. Па пред нив ја отвараш, ама тоа нема потреба од такво нешто. Значи, да, моментално се доволно скапи тетоваживе за да си ги покриеме и трошковите и да си го наплатиме трудот што ни е. Значи нема потреба. Се качија цениве, а? Многу. За разлика од пред 10-15 години. Да, од пред 10-15 години, ама пред 15 години лебот е качен пет пати. Да, све е качено, ама дека ефтен стана помодарство. Реално гледано ти е луксуз, значи не е ништо што мораш да го направиш. Да. Јадење мораш да купиш, облека, такви ствари, а ова е тотален луксуз. Е, сега ти ако немаш пари да си го приуштиш, не се тетовира на крај.